Во петок, Мицковски и ВМРО-ДПМНЕ ја имаат последната шанса да ѝ помогнат на Македонија на патот кон Европската Унија, порачаа од Социјалдемократскиот сојуз. Мицковски и ДПМНЕ претпоставувам дека ја имаат последната шанса да покажат чувство на одговорност пред граѓаните, затоа што наша обврска како политичари е да им обезбедиме сигурна иднина на граѓаните, така како што нашите предци во минатото овозможиле услови да ние живееме во слободна, самостојна и суверена држава. Очекувам и наша одговорност, очекувам и опозицијата да се приклучи кон ова и заеднички да создадеме просперитетна Македонија во која идните генерации ќе ја планираат иднината тука. Во однос на пензионерските барања за повисоки пензии, социјалдемократите изјавија: Просечната пензија, која во 2016 година изнесуваше 13.754 денари, денес изнесува 19.106 денари, што претставува зголемување за 40%. Со новата методологија за само една и пол година ја зголемивме и минималната пензија, која претходно изнесуваше 9.000 денари, а денес 12.500 денари, а веќе од септември ќе надмине 13.000 денари. Во меѓувреме, владата предводена од СДСМ им помагаше на пензионерите и во време на најголемата светска криза, економска, преку дополнителна финансиска поддршка во најкритичните три месеци.